Денеска во работна посета на општина Неготино беше министерот за транспорт и врски Благоја Бочварски. Тој беше примен во кабинетот на градоначалникот Тони Делков, кој низ разговор го запозна до каде се активностите кои во моментов се одвиваат низ градот, а за кои средствата се обезбедени преку или со помош на ова министерство. Потоа заедно изврши увид во изградбата на новата социјална зграда, која треба да биде завршена за најмногу 2 месеци. Министерот исто така лично се увери како се одвиваат работите на реконструкцијата на 2 улици во градот, каде и дадоа изјави за медиумите заедно со градоначалникот. Посебно ми е драго што денеска сум во работна посета на општина Неготино, каде што остварив и значајна средба со градоначалникот на општината. Разговаравме за сите проекти кои што се во реализација со подршка на централната власт и секако за оние проекти кои што локалната власт ги реализира во моментот. Владата преку најразлични буџетски средства и програми прави сериозни инвестиции во делот на капиталните проекти во општините, со што го подобруваме урбаното живење, создавајќи подобри услови за живот на граѓаните. Во таа насока сакам да истакнам дека денеска заедно со градоначалникот го потпишавме договорот за имплементација на 2 улици во општина Неготино, а тоа е оваа улица Антигона во должина од 1900 метри и улицата Едвард Кардель во должина од 560 метри. Ова е дел од проектот за санација и изградба на локалните улици и патишта кои што се реализира преку Министерството за транспорт и врски. Вкупната вредност за реконструкција на овие 2 улици во општина Неготино изнесува 20 милиони денари и очекуваме дека за 10 месеци комплетно ќе бидат реконструирани. Моите очекувања се дека можеби и побрзо, доколку временските услови послужат, градежните компании ќе можат на терен да ги завршат градежните зафати. Ова е од особена важност за подобрување на животот на граѓаните, за подобра комуникација, за побрз развој на општината и во таа насока заедно со локалната власт продолжуваме да работиме. Исто така, извршивме увид во изградбата на социјалната зграда во Неготино. Очекуваме овие 62 стамбени единици комплетно да бидат завршени за месец и пол до 2 месеци, со што Министерството за транспорт и врски потоа ќе распише оглас за распределба на овие социјални станови. Капиталните проекти ги работиме со силно темпо. Би сакал да потенцирам дека и двата моста кои што се работат преку јавното предпријатие за државни патишта, а тоа е патниот правец Лакавица-Неготино, очекуваме да бидат завршени во месец октомври. Вкупната инвестиција на реконструкцијата на овие 2 моста е речиси 2 милиони евра. Би сакал да потенцирам уште еден патен правец значаен за граѓаните на општина Неготино, е патниот правец Неготино-Глишич, кој што наскоро ќе започне со рехабилитација преку јавното предпријатие Македонија пат. Генерално можам да кажам дека владата инвестира подеднакво во сите општини. Се грижиме за рамномерниот регионален развој и продолжуваме со исто темпо и динамика во наредниот период. Преку 2,7 милиарди евра инвестиции планираме преку владата во патната и железничката инфраструктура во наредниот период. Продолжуваме понатаму, посветено, фокусирано, во интерес на граѓаните, заедно централната и локалната власт. Во рамки на проектот за поврзување на локални патишта, кој се реализира од страна на Министерството за транспорт и врски, а со финансиска подршка од Светска банка за подобрување на локалната патна инфраструктура, Општина Неготино аплицираше со проект за реконструкција на улица Антигона и улица Едвард Кардел во тендер 1 и реконструкција на улица ИНА во тендер 2. Согласно одлуката на владата на Република Северна Македонија за алоцирање на средствата од договорот за заем за проектот поврзување на локални патишта, како општина ни се доделени средства во износ од 803 000 евра. Инаку станува збор за изведување на градежни активности со кои ќе бидат реконструирани и асфалтирани 4 краци на улица Антигона со вкупна должина од 1500 метра и 560 метри од улица Едвард Кардел, со комплетна реконструкција на коловозот и тротуарите од двете страни на улицата. По завршување на овие улици ќе се пристапи кон целосна реконструкција
на улица ИНА. Изведувач, новија градежни работи е фирмата Euroink до Гевгелија. Согласно барањата на Светска банка беше подготвен и документ, план за управување со животната средина и социјалните аспекти, со кој се анализира влијанието врз животната средина и социјалните аспекти кои произлегуваат од реализација на овој проект. Како општина и понатаму продолжуваме со реализација на бројни проекти за подобрување на патната инфраструктура, на повеќе улици во град Неготино и населените места. Исто така, со заем од Светска банка, преку Министерството за финансии, обезбедивме средства во висина од 19 милиона 893 000 денари за реконструкција на 9 улици во град Неготино. И тоа, улица Велико Влакович, улица Енгелсова, улица Пиринска, улица Првомајска, улица Тиквешка, улица Вардарска, Джоко Мишев, Вано Ташев и дел од улица Марксова. Обезбедени се средства преку програмата на владата од ТАФ за изградба на две улици во село Тимјаник во вредност од 7,5 милиона денари и изградба на резервоар со потисен цевковод во населено место Тремник со вредност од 17 милиони денари, со кој целосно ќе го решиме водоснабдувањето во село Тремник на подолг рок. Комплетно е изготвена и техничка документација и ревизија за изградба на јужна и северозападна обиколница во општина Неготино. Овој проект општина Неготино го реализира во соработка со Центарот за развој на Вардарски плански регион. Станува збор за три делници од јужна обиколница, улица новопроектирана 1, 2 и 3 со сите потребни детали во вкупна должина од 3400 метри. Делот пак на северозападна обиколница е во должина од 3800 метри со приклучни патишта до постоечката сообраќајна мрежа во должина од околу 2500 метри. Со средства обезбедени од буџетот на општина Неготино ќе се реализираат бројни проекти. Ќе се реконструираат тротуарите во централно градско подрачје, како и останатите тротуари во градот. Ќе се реконструираат и жардинериите на улица Маршал Тито на излезот кон Кавадарци. На крстосницата на улица Маршал Тито со спојот на улица Бабана Ташева и автобуската станица ќе изградиме нов кружен тек. Уште еднаш изразувам огромна благодарност до владата која изминатиот период презема активности за подобар квалитет на живот на сите граѓани, без разлика на тоа каде живеат. Со реализација на овие проекти покажуваме дека се грижиме за граѓаните, како и за безбедноста на патиштата, бидејќи развојот на локалната самоуправа е значаен од развој на локалната економија. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.